Градоначалниче, денеска извршивте увид во реконструкцијата на првата фаза од улицата Сарај. Како течат градежните активности и колку долго се работи на оваа улица? Значи, денеска сме заедно со градоначалникот на Оптина Сарај, господинот Беки Мурати, да извршиме увид во завршните активности на реконструкцијата на главната улица во населеното место Сарај, што е седиштето на Обштината. Денеска се асфалтира вториот дел, значи од првата фаза, од мостот на Сарај, од мостот на Вардар во Сарај, па се до патот на Љубин во должина од 665 метри. Градските работи ги изведува компанијата Пелагонија АД Гостивар. Вредноста на оваа инвестиција е 5 милиони денари и со оваа инвестиција практично се направи гребење на горниот слој на асфалтот, кој што беше во многу лоша состојба, и тоа допринесуваше за да луѓето имаат проблеми со движење, со соколи, значи, од безбедностен аспект и слично. Исто така се заменија и вишњаците, рабниците на по целата должина на оваа прва фаза, исто така и се направија нови тротоари. Со тоа, ова прва фаза, што ја викаме од 665 метри, со ова асфалтирање што го правиме денеска, сметаме дека ќе биде завршена, со тоа што јавното предпријатие улици и патишта, кое што ги правеше тротоарите, ќе направи дополнителни активности околу оние места кои што не биле фатени. Би сакал да информирам јавноста и тоа дека градот Скопје распиша тендер и избра изведувач за реконструкција и употреба на втора и трета фаза од улицата во Сарај. Тоа значи, онаму кај што застанавме, ќе продолжиме до излезот на Сарај.